Со завршувањето на учебната година, завршен и проектот за реконструкција на собликувалните во Обштинското основно училиште Дедолјо Малешевски во Берово, кои добија целосно нов лик. Реконструкцијата која траеше неколку месеци резултираше со целосно реконструирани машки и женски собликувални. Собликувалните се целосно реконструирани, односно почнувајќи од канализационата, водоводната мрежа, па се до санитарните јазли, целосно се замени столаријата и парно грејењето. Ова е се со цел учениците понатаму да имаат можност да работат во подобри услови. Овие собликувални покрај за учениците ќе бидат од огромно значење за членовите на спортскиот клуб Дедолјо Малешевски, кој е основан од самото училиште. Собликувалните прва смена се користат за по предметот физичко и здравствено образование во училиштето, но секако тие се искористени и во попладневните часови. Училишниот спортски клуб УСК Дедолјо Малешевски Берово, кој работи и беше основан од самото училиште, ги користи во попладневните часови. Со тоа сакам и да се пофалам дека оваа година женски ракомет групата го освои третото место, односно се стекнавме со бронзен медал на државно ниво. Инаку средствата за решавање на деценискиот проблем со кој се соочуваа учениците и вработените во Обштинското основно училиште Дедолјо Малешевски во Берово се обезбедени од блок дотации од Министерството за образование и наука преку Обштина Берово.